Prijatelje, gotovo je. Gotovo? Aj, sure. Eto, vide. I denes, denos pomin, a? Ušte koliko, što dve kopralje i gotovo. Te sonce, to će zajde. Tako, i pa, da ti kažem pravo, kako što ni beše denes, ubavo da ni vidi utre, ušte pobogat pazar da napravime. A, tako, ja sto bilo. Kako što si zaključiv, tako i utre si najdemo dubo po ubo. I kasmet pogolem utre so pazar, to ja sam ušterite. I gospoda ne čuva od ženska belja. Što reći? Gospoda ne čuva od ženska belja. Aj, prijatelje, a ja stalno te zaslušavam tako, ko si okažeš ti, sve koje večer, sve koje utro, gospoda ne čuva od ženska belja. Da, pa si si velam deka nekako ne te slušam ubo. Ne, bre, prijatelje. Ne mi se veruješ, evo ti tako veliš mi. Kako, bre, evo ti, slušaj, da ti kažem, to je najgolemata kletva za nas mažite. Aman. Gospoda ne čuva od ženska belja, evo ti, to je što ne... To je što ne zna i ta belja. Prijatelje, ako si imaš ti belja od ženata, kažuvaj si sjeta i ta molica. Ja si nemam belja. O ti bre, jaz da si imam belja od ženata? E mi ti ja kažuvaš molitva. Ja, moja ta žena si jarna. Da ti kažem, krotka je kako jagne. E mi oti tako voliš. Ja tako velam, oti velam. Молитвата е таква и клетвата е таква. А, бе, слушай, бе, нема молитва и клетва, бе. Гаш, ова јумрукот, која бутурица медна по муцката, преку носот, има таа да се моли и да вика Господ да ме чува од машка белја. А, бај, да викам се, Господ да ме чува. Добро, пријателе, прави ти како што сакаш, ама јас ти велам. Господ да ме чува од женска белја, тој што не знае... Хай со здравје, пријателе, и Господ да те чува од женска белја. Бре, стоја, не бре. Ај, стално си мрмори така, Господ да ме чува од женска белја. Господ да ме чува, ше си мислев, шака прај. А то вистина, бе, Господ да го чува од женска белја. Вака ли, мамо? Убаво се наместени? Голема си за да ме прашуваш такви работи. Сама треба да знаеш али е убаво или не е убаво. Минатиот пат не беа убаво наместени, па ми се лутеше. Е, сега се убаво. Ајде, донеси леп. Е, така, однеси го тоа нате. Сега треба да дојде татко. Е, така, се е готово, нема за што да се лути, нели? Соручеко, сме си готови. Па тој никогаш не се лути, мајко. И не треба да се лути. Ние треба да внимаваме да не се лути. Тој работи, не чува, не рани, ние треба да внимаваме да не го лутиме. Ручекот навреме да биде. Така е? Така е, мајко. Така е, злато, мајко. Да, еве го. Ајде, стане се. Добар ден. Ево, денес пролет, убо. Убо. Сте ги отворили сите прозорци, така нека влегува чист воздух. Так. Изморен си? Не. Да, бе, денес га, цел ден на смејање ме теа. А, на смејање, што се насмеја тоа. А, весел сум. Абе, ој го знаеш, Стојан, комшијата, бакало што сме, врата до врата, двајцата. Е, што? Што беше? Ами да не ти кажам, многу ме изнасмеја. Ами секој ден го слушам, кога да отклучиме дуќаните и кога да ги заклучиме за навечер да си дојдеме по дома, си кажуваме молитвите. Да. Ти го слушам секогаш на крајот ти рече, и пази Боже од женска белја. Така вели? Така е. Ми скинал сме. Море, домакин, ако си го оклаиш прстот овде на чело, може и да има право човекот. Што право? Не знаеш какви жени има, може си имал белја од некоја жена и затоа така се зборува. Нека се погоди да е моја, 300 бели ќе ја најдат. Абе, домакине, така зборуваш, оти јас сум ти се погодила домакинка жена. Како што треба, не знаеш какви жени. Не знаеш какви. 300 бели може да си најдеш од жена, не? Море, тоа ќе си најде 300 од мене, кој ќе запутам вака.
Со тупаници кога ти рече. Ај. Што, ај. Јас кога зборувам ти да си мртва. Мртва. Да сум мртва? Да. Како да сум мртва, домакине, кога сум жива и здрава? И ке зборувам, ако сакаш да знаеш. Абе. Ти не знаеш какви жени има. Не си имал белја и затоа. Во право е стојан да ти кажам, во право. Ако сакаш и три дни да му се смееш, пак ќе во право. Ај ти почна туѓи мажи да браниш, бе. Шекеринко, ој донеси вода. Ај после ќе доедеш. Не бранам јас туѓи мажи. Оди, оди. Не бранам јас туѓи мажи. Што? Ама не можеш да ми забраниш да не зборувам. Абе ќе ти забранам, ко ти треба, бе. Ако ти ми забраниш, јас сум жива, здрава, овде што сакам да си кажам, ке си кажам. Абе, со тупаницата ке ти забранам, бе. Со која тупаница? Само машка белја може да те најде, женска белја мене не може. Тупаница? Со оваа тупаница ке ти... Ке ме удриш? Ке те удрим? Ке ме удриш? Ке те удрам? Ај удри ме! Ке те удрам? Ај удри ме! Ај удри ме! Како, пријател? Кај мене беше од машка белја? Јумрукот играше. Што рече бе, пријателе? Е, ништо велам. Ајде со късмет, нека ти е пазарот денеска. Сполајте и тебе. Сполајте. Сполајте и тебе. И што се налути толку, татко? Ништо, ништо. Ништо наша работа. Ти не мешај се. Не се мешам. Е, така. Каде ќе одиш? Имам една работа. Ти сготви се што треба, исчисти, а јас ке се вратам. Ке се вратам уште пред да дојде татко ти. Разбра? Ај така. Ай, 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 ай
Што бараш овде, жено? Јас дојдов да ми го излечиш домакинот мој. Аха. Ич не јарен. А, не јарен, а? Не ја. Што му е? Еми, да знам ја што му е. Затоа дојдов да го видиш. А, арно велиш, треба да го видам, па да кажам, па со моите помошници да најдам лек за него. А, е така. Хај сега оди, донеси го. Е, тоа е макат. Не сака да дојде. Како не сака? Не сака што молење му удрив, не сака и не сака. Ама имам јас еден лек за тоа. А, не знам дали ќе фати ми... место. Ако имаш лек, жена, ти не си го лечи сама, шо бараш овде? Не, немам лек за лечење, имам лек за донесујање. Насон ми се виде лекот. Треба да му дадам опојка од афион, да го опојам и овде да го донесем уште во темница. И овде само во темница, црна темница, да го држите да не знае каде. И на секој пол сад да го будите, ото од опојката многу ќе му се спие, да го будите со удирање, и веднаш потоа сите заедно со него хубабаку. Пак, удирање, будење, хубабаку, будење, удирање, хубабаку. Чекај, сус, полека. До зори так. Како велиш? Будење, удирање, и ова? Хубабаку. А, хубабаку. Е. Хубабаку, аха. Не, цела ноќ така, и утре, уште в темница, пак попојка, пак назад ќе го однесеме. Дома? Дома. Аха. И? А ако го лечите како јас, што реков, да. И како што ми се виде насон... богато ќе платам. Машала, машала, жено, зовије пари, има да ти го лечам домаќинот. Како сакаш и колку сакаш. А видиш, насон ти се виде лекот. Насон аха. Ми се виде, аха. Е, че ја те праша, е баш таков сон сониш? Е, да ти кажам, баш дервиш, баш таков сон сониш. Ясно. И ако го лечиш и јас, како што реков, уште толку ќе добиеш. Тамам, тамам. Бидува? Бидува. Оди. Значи, аха. За да знам дека сте го лечиле јас, како што барам. Утре дома идење, будење, прво што ќе чујам да биде хубабаку. А, но да, се разбравме? Да, да. Уште тол. Ај сега, ој се, но, имам работа со помошницима. Аха. Хубабаку. Хубабаку. Мегад. Ху. Баба ху. Ху, баба ху. Ху, баба ху. Ху, баба ху. Сус, бе! Сус! Ху, баба ху. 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 Ху, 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 баба, баба. Ху, баба, ху. Ху, мама, ху. Ху, баба, ху. Ху, баба, ху. Ху, баба, ху. Идж, дор. Ху, баба, ху. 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 Ајде, ајде, почни ти прв, ајде. Ху, баба, ху. А, сега. Ху, баба, ху. Ајде. Ху, баба, ху. Ху, баба, ху. Ајде. Ху, баба, ху. Ху, баба, ху. Сус! Хай сега
Ćira da ga ostavimo da pospije malku, pa posle pak i taka cijela večer. Cijela večer? Cijela večer, a mi kako? Čekaj se ga da vidim. Da li će bide hu, baba hu ili za džabe parite mi gize madervišat. Trajane. Hu, baba hu, baba hu, baba hu, baba hu, baba hu. Što ti je, Trajane? Baba hu. Što ti je? Žena. Sonujem li jas? Što je ovo? Čik, ve Trajane, što ti je to? Hubaba, hubaba, što ti je to? Čekaj, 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 da te opitam nešto. Da. Amori domakinke, ja noćeska doma bev, ali ne bev. E pa domakine, doma ne beše. Beše tamo ke što ja sakam da vidiš. Ajde. Tu zboriš, moriš. Lililili, sili se, sili se. Sakaš noćeska pak da odiš. Ti rekov jas, ženska belja ima, ama ti ne veruvaše. Od sega na tabo ke veruvaš. Sakaš kafe? Sakam. E, ajde! Oku! Baba hum, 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 baba kafe, baba kafe. Dobro utro, Trajane. Dobro utro, Stojane. Kako si? Hum, baba, hum, baba, hum. Što ti, prijatelje? Ubavo velam, Arno. Arno, aha. Od Arno da ne kurtuliš. Ubavo, gospod zdravje da ti daje. I gospod da čuva od ženska belja. Što reče? Ništo, ništo, ništo. A me trae.